Загадувањето на воздухот ја наполни детската болница во Козле. Од вкупно 90 легла, 70 се веќе зафатени. Иако ветерот помага при расчистување на воздухот, аерозагадувањето и натаму е над дозволеното ниво. Хронично болните и малите деца се оние кои најмногу реагираат на променливото време и загадениот воздух. Бронхитис, ларингитис и пневмонија се најчестите болести со кои се соочуваат лекарите овде. Директорот на болницата вели дека за овој период е вообичаено бројката на хоспитализирани да е голема, со оглед на тоа дека PM10 честичките секој ја зима се високо над границата. Оттаму апелираат родителите да ги слушаат препораките на лекарите при прегледите на децата за да избегнат хоспитализирање. Гледаме да не сме, да кажеме, на некој начин преоптоварени со пациентите, туку да времено ги санираме сите проблеми кои што се од тој тип, да кажеме, и од таа проблематика, и да навремено со краток престој бидат ослободени од болничкиот третман. Една и многу битна работа е што ние посетуваме 91 легло за деца, 91 легло за мајки. А капацитетот никако не сакаме да го надминеме, во моментот имаме 70 пациенти, 40 на мајки, него сакаме да го надминуваме капацитетот поради појава на можни интрахоспитални инфекти, кои што нормално дека со токава, како да кажеме, пристапност на луѓе и на пациенти кои што доаѓаат, се возможни, но сепак нашата болница никогаш од тој аспект немала проблеми, нити очекуваме да бидејќи нашиот третман, гледаме да го скратиме на минимални болнички дневови, а да подоцна, буквално го станираме со, например, да кажеме, пуштање на едно дете во дневна болница. Белодробните заболувања се предизвикани од вируси и бактерии, а уште поголем проблем е отровниот воздух што го дишеме во зима. И натаму загадувањето останува проблем, без преземени конкретни мерки. Во Македонија над 140.000 лица имаат хронични болести, од кои што голем процент се деца. А најголемиот проблем за заболувањето останува аерозагадувањето.